Започнува дисперзијата на онколошките центри ширум Македонија. Специјалисти од Скопје еднаш неделно ќе дежураат во Битолската болница. Се очекува овие посети да станат пракса и во Штипската и во Тетовската болница. Целта на здравствените власти е да се намали притисокот на Скопската клиника, но и да им се олесни на пациентите да не мора да доаѓаат во главниот град за прегледи и земање на потребните лекови. Од Сдруженијето Хема Онко го поздравуваат овој чекор. Според нив тоа ќе биде од голем бенефит за болните кои живеат во Пелагонискиот регион. Ке трошат помалку време, ке имаат помали нервози и финансиски трошоци. Целата идеја е за поздрав, од проста причина што е жалосно во оваа држава каде што има капацитети за дисперзија на онкологија и растаретување на клиниката за онкологија, тоа да не се искористи. На овој начин се надевам дека пациентите ги добиваат информациите преку клиниката за онкологија и ќе почнат да ги користат овие консултативни прегледи. Меѓутоа, како долгорочна стратегија, најважното е да се најдат онколози кои што понатаму ќе продолжат да работат на таа клиника и кои што ќе бидат доволно обучени за да ги превземат пациентите од Скопје. Олеснување за најтешко болните ќе има и околу подигнување на таблетарната терапија. Пациентите со рак на дојка до крајот на месецов ќе можат дел од терапијата да си ја подигнат од аптеките во своето место на живење. Станува збор за лековите летрозол и анастразол, кои ги употребуваат околу 2500 пациенти. Во овој момент и во изминатиот период на клиниката на онкологија е достапен еден од овие два лека. Проблемот се јавува бидејќи ние како пациенти различно реагираме на овие лекови, па пиеме различен лек. Некои сме на латресан, другите сме на анастразол и постојано се јавува проблем, односно недостаток на едниот или на другиот. И тоа е поради очекувањето овие лекови беше веќе најавени од Фондот за здравство дека е во крајна фаза процедурата, да може да се потигаат од аптеките низ Македонија, што за нас како пациенти е многу значајно. Пред 2 недели Фондот за здравствено осигурување овие два лека ги стави на примарната позитивна листа. Сдруженијето Хема Онко го бараше веќе подолг период поради малтретирањето на болни да патуваат стотици километри до онкологија за да ја земат терапијата.